stvarno mnogo, mnogo razvijen. A mi smo i po teritoriji dosta veliki, po teritoriji. Po broju stanovnika slično i ko vi, vidio sam malo da ste vi negdje 45.000 stanovnika. Tako je. 45.000 od so popis od 2002. Меѓутоа сега нема попис гради политика. Немаше до сега, сега треба да имаме попис. Тоа е добро. Ми смо по попис од 2011 имали негово 60.000 стелника, сад ќе да се ради попис 2021. Ама ми имамо негативна наталитет, на жалост, веќе дуже време на цела Србија појди. И плюс имамо неку... Саша Максимовски ми е во локален економски развој. Се правиме нова систематизација, па се надевам дека ќе биде раководител. Филип Гиновски е млад правник кој што работи на легализација и на други предмети. Имаме големи проблеми во тој модел од легализација, нерешени имотноправни работи. Кашко се налазе гради поирешни? Треба да кажеме. Па не, слаби се плати. Колко просечно не има нема ни 500 евра, значи около 400 евра. Генерално мотивани просто около 20-200 хиляди. Меѓутоа во зависност... Да, во зависност од... Како звај се наци? Не, не кажем, али во јавном сектору, во Скопје, генерално тоа мала... Или поеден струк, градежници.